sau ce. Susțite capacitate în armie, în poliție. Sau pe încolo, sau helicopter. Susțite capacitate. I za ništa ne ni da doja zabrana. Za ništa? Ne. Imaš beli znamenja? Beli znamenja imaš. Kako i koji podgotovuva še država nudar 2001. godina? Je, u istiot moment ne znajte koji je neprijatel. Na sekoj punkt kaj što pominuvavme, moji pripadnici gi odstranuva policijata od punktovite. Su repetiranje na oružjeto i... Каков беше планот и сценариото за екзекуција на Борис Трајковски и неговата фамилија? Мене ми се уат од Струмица, дека е поставени се бомби во домот на Трајковски, во домот на Илма Трајковска и во Колешино и во црквата протестантска во Струмица. Дали Борис Трајковски се плашеше за својот живот пред авионската несреќа? Јас се видов со председателот. Пред тоа што се случи? Не беше расположен. Во центар, понеделник, 22 часот.